На 8 јули околу 21 часот и 15 минути на регионалниот пат Кавадарци — село Росоман се случила сообраќајна незгода помеѓу автомобил Пежо со кавадаречки регистарски ознаки, управуван од П.М. на 38 години, и трактор со кавадаречки регистарски ознаки, управуван од М.З. на 33 години, двајцата од Кавадарци. Во несреќата загинал возачот на тракторот, а возачот П.М. и сопатничката од истото возило Љ.С. на 43 години од Кавадарци се здобиле со тешки телесни повреди. Бил извршен увид на местото на настанот. Од друга страна, вчерашниот ден бележи и физичка пресметка. Во 12 часот и 30 минути во СВР Велес жителка со иницијали Ц.Л. на 39 години пријавила дека околу 4 часот на бензинска пумпа во Велес била физички нападната од едно лице. Се работи на расчистување на случајот. А што се однесува за носењето маски, во периодот на изминатото деноноќие за непочитување на уредбата за носење на лична заштита казнети се вкупно 50 лица, од кои 33 во Велес, девет во Кавадарци и осум во Неготино.